Љубителите на ликовната уметност од Кочани од денеска ќе можат да ја проследат ликовната изложба на дела од меѓународната ликовна колонија Карпино 2014, која се одржа минатата година во Куманово. Во Кочани се изложени 26 дела на ликовни творци од повеќе земји. Значи, минатата година учествуваат 12 уметници од Србија, Бугарија, Македонија и Белгија. Направија околу 35-6 дела, овде се 26 изложени и се одржуваше во ресторан Грација. Последни три години, значи, таму ги одржуваме ликовните колонии, бидејќи во манастирскиот комплекс Карпино веќе не е безбедно, таму е доста реномиран самиот комплекс и она што се приметува, дека сега работат на слободна тема или други се мотивите кои беа во манастирскиот комплекс, беа инспирирани од самиот манастир, од црквата Света Богородица и, значи, превладуваат тие мотиви црквени, нели, религиозни. Соработката со Националната установа Центар за култура Бели мугри од Кочани продолжува по осми пат. Соработката ќе продолжи понатаму. Делата ќе бидат ставени на увид 14 дена, вообичаено Центарот за култура тоа го прави, значи тоа некаде до 22-ри. Значи, јавноста може да дојде да ги погледне, значи секој работен ден од 8 до 15 часот. Веќе утре вечер во изложбениот салон 2 на Центарот за култура Бели мугри во Кочани ќе биде отворена изложба на рачно изработен накит на три сестри од семејството Андови од Кочани.